Некои со маски, некои без маски, некои држат растојание, не се поздравуваат, други рака за рака убав муабет си прават. Среда е, некои од дома излегуваат само во среда, така да и едвај чекаат да разменат збор два. На денешниот пазарен ден се испочитуваа вчерашните мерки за оддалеченост на тезгите и за продажба само на земјоделски производи. Инспекциските служби рано утринава го воспоставија неопходниот ред за одржување на пазарниот ден, но сепак генерално фреквенцијата на луѓе беше сведена на минимум. Главната улица остана речиси празна. Забележителна беше гужвата пред мини маркетите, каде ред се чекаше во колона, но без почитување на пропишаното растојание. Забележана беше набавката на намирници во рамките на неделните потреби, а меѓу пазарџиите можеа да се забележат претежно пензионери. Во Виница општиот впечаток е дека се почитуваат препораките и мерките за седење дома. Неофицијално само 14 лица се во домашна изолација, кои претходно се имаат уредно пријавено во полициската станица. И во овој момент на голем тест е ставена нашата свест и самосвест, што е можно повеќе да се изолираме едни од други, исклучиво во кругот на фамилијата, и да ги практикуваме сите мерки за лична хигиена и заштита. Меѓутоа, превенцијата на нашето локално население во овој момент најмногу зависи од свеста на оние кои доаѓаат од странство, кои треба задолжително да се пријават во полициската станица или во епидемиолошката служба, но пред да го направат првиот контакт со било кој од потесната фамилија овде. Така да, дали и колку ќе се шири коронавирусот меѓу нас, зависи од свеста на сите нас.